Бројни содржини од повеќе области на културата и уметноста ја сочинуваа манифестацијата Град на културата Кочани 2012. Со презентација на сработеното на видео БИМ и со музички настап на Сања Левкова и Елена Петреска, во Кочани беа заокружени активностите од манифестацијата. Мене ми е задоволство како прв човек од градот дека довербата која што ни беше дадена во 2012 година ја оправдавме и со манифестациите кои што ги имате дадено во прилог и во електронска форма и во печатена форма, успеавме да и на граѓаните на Кочани им го претставиме она што се вика култура, она што се вика дејност која што е од културата, меѓутоа ги претставивме и нашите домашни кочански културни работници и на Кочани и пошироко. Мислам дека не претерувам кога ќе кажам дека Кочани беше еден центар на културата во Македонија, центар на културата пошироко, и тоа ни дава една волја, една желба да понатаму се ние кандидираме за Кочани да биде европски град на културата. Значи, од она што го покажавме, она што го сработивме, ние како општина, културните работници од општина Кочани, мислам дека ги задоволивме ги очекувањата и дека ќе настапиме да идеме уште понатаму. По завршната манифестација се претходеше изложбата на плакати, проспекти и друг печатен материјал од манифестацијата, а по презентацијата на сработеното на видео БИМ свој настап имаа Сања Левкова и Елена Петреска. Министерството за култура на Република Македонија годинава манифестацијата Град на културата ја довери на општина